Втора кривична пријава поднесе СВР Штип против 37-годишниот светиниколчанец, кој повторно и покрај изречените мерки на судот за семејно насилство ја вознемирувал сопругата. Решението на судот не го испочитувал со тоа што во периодот од 30 ноември до 9 октомври оваа година и се јавувал телефонски на сопругата, со која официјално сѐ уште бил во брак, и се заканувал дека физички ќе ја нападне. Со кривична пријава од полицијата од денеска е 42-годишен скопјанец, кој во мај годинава со сопственото комби марка Мерцедес организирал превоз на тројца беровчани во Германија, за да се стекнат со остварување на социјални, економски и други права, што е спротивно на прописите на државите членки на Европската Унија и Шенгенскиот договор. СА заедно со наведените лица ја поминале границата на Република Македонија преку граничниот премин Блаце и оствариле влез во Република Србија, од каде заминале за Германија со намера да бараат азил. Кривичната пријава гласи злоупотреба на безвизен режим. И 27-годишен штипјанец денеска заработи кривична пријава за фалсификување пари. При претрес кај него дома полицијата пронашла фалс банкнота од 50 евра, која тој имал намера да ја пушти во оптек.